Утврдувањето на драфт верзијата на преговарачката рамка е потврда дека чекориме кон Европската унија и заедно со членството во НАТО се остваруваат стратешките цели на нашата земја. Ова го изјави лидерот на СДСМ Зоран Заев, кој истакна дека преговарачката рамка е и признание за македонскиот јазик кој се официализира во Европската унија и со тоа станува дел од големото европско семејство. Македонскиот јазик е наведен како јазик на кој треба да се преведе европското законодавство пред да станеме држава членка на Европската унија. Ова е уште една потврда и признание за македонскиот јазик. Ова нека биде и апел да запрат со лагите оние кои со месеци лажеа и велеа дека сме го изгубиле јазикот. И да престанат да ни ги вреѓаат и омаловажуваат јазикот, наречувајќи го северџански. Иако вела дека е за поздравување секој чекор напред кон Европската унија, сепак од опозициската ВМРО-ДПМН не гледаат голем простор за славење и еуфорија од самото утврдување на преговарачката рамка. Партискиот секретар за меѓународна политика Тимчо Муцунски го негира тврдењето на Заев и во однос на македонскиот јазик. Наведениот чин не значи дека Македонија истовремено има добиено и датум за отпочнување на преговори за членство во Европската унија. Тоа што денес СДСМ го представи како вонреден успех е сепак само предлог текст за преговарачка рамка. Лажна вест е фактот дека македонскиот јазик станал официјален јазик на Европската унија. Тоа ќе се случи токму во моментот кога нашата земја ќе стане полноправна земја членка на Европската унија. Преговарачката рамка беше утврдена вчера и тоа на првиот ден од германското председателство со Европската унија. Преговорите започнуваат со првата меѓувладина конференција со отворање на поглавјето 23, кој се однесува на правосудство и темелни права, и поглавјето 24 на правото и правна држава, слобода, економски критериуми и реформи на јавната администрација. Одлуката за почеток на преговорите беше донесена во март годинава, а Македонија заедно со Албанија ќе бидат првите земји кои ќе ги водат преговорите според новата методологија.